Чувствувам потреба да ви кажам неколку збора за себе. Родена сум во Страци, Кумановск. Од детство, кружено со песнопојци и играорци, во најтесната семејна средина, мошно рано сум ги засакала напевите и игрите од својот крај. И денес, кога веќе мојот репертар опфаќа песни од најразлични наши региони, чинам со најголеми возбуди ги исполнувам прекрасните жетварски песни, научени од мајка ми и острацинските аргати. Острацин животниот пат ме донесе на училиште во Куманово, па во учителска школа во Скопје. Тука веќе почнува моето активно, неразделно другарување со песната. Првиот настап со песната македонска, уште како ученичка во Белград ми донесе и прва младиска југословенска награда. Незаборавни се деновите поминати како артистка во Кумановскиот театар, кога е толкова в улогата Коштана, заедно со нашиот најмил артист доаен на Македонскиот народен театар Петре Прличко. Задар, си спомнувам, Вања, Вања. А која година беше тоа? 1948-1949. Да, 1948-1949. Коштана, а? Да. Да, Коштана. Коштано, ајде. Каде? Коњите чекаат. Еден за мене, еден за тебе. Сами, јас и ти. Ако некој те погледа или збор ти каже, него мајка во црно го завила. Немој, Стојане. Зар ти не ме сакаш? Mirjano, Mirjano, imaš crni oči, Mirjano. Mjandži more. Mjandži, donesi vino rakija. О, ти, не давај ме сладок чорбач, води ме тамо, тамо. И таму земја, и овде земја. Зар горе? Горе високо, а долу длабоко. Тоа е Коштано, Пишано. На речниците ти нарекле така, да појдеш, да се венчаш засана во Бања и ќе одиш да се венчаш. Од работа рацете ќе ти испукаат. Снагата ќе ти се исуши, лицето ќе ти увене, ќе просиш, па ќе се раниш, срцето ќе ти се искубе. И прва вечер плачење, и втора вечер плачење, и цел век плачење. Зар јас не го знам тоа, пеј на разделба, пеј. Мојата песна, дуде, бело дуде. Дуде, бело дуде. То мали си дуде. Сама
мојата куќа, кога се врегувало, се пеела песната «Море враќај коња, Абдул Черимаго, море враќај коња, пишман ќе бидеш. Море, не го враќам джан стамено мори, туго, не го враќам да знам да загинам». Дај малу барем. Потоа станав член на оперскиот хор и солист на ансамблот Танец. Почнав да пеам преку радио Скопје и на телевизија. Концертите, турнеите и гостувањата со Танец, радиото и многу културно-уметнички друштва во земјата и во странство, навистина не би можела да ги набројам. Се разбира, во посебно сеќавање остануваат настапите на кои се постигнали и посебни успеси. За мене тоа се Ланголен, Дижон, Осло и други места, каде што не изостанувале првите награди и огромното одушевување на публиката од нашите песни и игри. Многу мои колеги исполнители на народни песни ви кажали или ќе ви кажат дека сепак највозбудливи се средбите со нашите луѓе широм светот. Тоа е навистина така. И јас неедно сум ги доживеала таквите незаборавни мигови, кога сред своји, независно од кој каче од нашата планета, заедно со сета публика, едновремено и пееме, и плачеме од воскет. Драги пријатели, драги љубители на песната наша, среќна сум што и овој пат сме заедно. Se naide venom
Re